za glasanje dobio će to za gradonačelnik, dojde kući i vika, će glasa za to, ako ne glasa za to i vika, za nas, po pravo, će bideš ti beležan ovse i će bideš, će stradaš i će strada tvojde deca, vika. I potom, vika, ja će glasam za kogo sakam, ne možeš ti da mi kažeš, vika, će ti dajme partijska knjiška, vika, mene ne mi treba, vika, partijska knjiška, mene mi treba, život, vika, mene mi treba pari, ne partijska knjiška. И потоа вика, со кола не зема од дома, со кола не носа, вика, и ти кажува таму да гласаш за тоа. Кој да носиш со кола? Така му наредили тој да носи. Такси да му плата таму нафта, надница да му дадат некоја. Кој дојде кај вас? Кој ве посети? Епа тој е сега полицаец и е нисто. И тој е полицаец? Тој не е полицајец, тој така партиски. Дојде... Која партија? Исто врмано. Со... Дојде дома и вика, ти ќе гласаш за тој, вика, за пари. Ја викам, ќе гласам за кого сакам. И почнаме се расправаме, да гласам за овој, да гласам за онај. Ја викам, ќе гласам за, за кого сакам. И се скараме така и... После ме пријави полиција, тој полицајец ме пријави, после дојде... Зошто ве пријави? Пошо вам полицај не знам што да работи. И вика, ќе глаша за тој, ако не вика, ќе ти биде тешко ви и тебе, вика, ќе страдаш ти и децата ќе страдат. И потоа, ко дојде овај то полицај, вика, што било, вика, вака и вака, со сила, вика, вака било, така било, вика, ја знам за кого загласам, ја си гласам за кого сакам. Тој не може да ме тера гласа и за овај, за тој. И се скарам, не пријави по ја штабот, овај ќе гласа за тој, за вака било, така било. За кого ме тера да гласа? За врнав, за... А вие сакавте? Ја сакав со зема друг да гласам. Не може да ме тера тој за, за него да гласам. Ви сплашија многу? Е, па, по закана, шо викат, ако ќе бидеш бележана овца, ќе бидеш црна овца. И после, некако сумлива работа ми за због децата одат на школу, ќе пушти некој пријатен, ќе ви чијате, овај од на тој човек, гласа за тој, и може да го поцена детето да со школото. А со што ви се заканува? Што ви рекла? Епа, дека ќе бидам бележан, бележана овца, црна овца ќе бидам бележан. Значи, кај да појдам да не имам право да за ваша работа. Било за банка или било каде за полиција или било за шо. Поправија ли на други некои жители таму проблеми? Па имаше и многу такви работи. На сите така со кола ги зема од дома. Тие ставите со сила, овај не за да гласа, че гласа за тој и за кој таму. Некои имаше непокретни, дома ги носеа гласа за нив. Што направивте вие? Гласавте за нив? Излеговте со повозилото нивно? Аби ја излегувам, а не гласав за нив, пошто ја гласав за ЕСДС. И тие вика се зел за кого гласа, викам за него, па му кажа, викам за него гласа. Ја не гласав за него. И после вика, кој надели таму наводно тие лисије, а вика ти вика нема гласа, но вика не е гласав. Наводно по број таму колку треба жители, по, толку гласале, толку, вика ти немаш гласа, вика гласав, како не нема гласа. Вика ќе бидиш бележен пак. Вика ако сум бележен, бележен. И тоа после, со тутуно таму има исто проблем. Кој дојде да ценам другите, ке е двојка, кој дојде кај мене, тој е ка четврка. И јас се бунам, значи, овај не е за тој, кој е за двојка, чи си може кет. А вика, кој е... Шо се буниш, вика, кој не тече ни тутуната? Дали од тогаш до денеска имавте други закани? После закани со ова пресуда, и овај шо мудри, кој оде на насуд, вика, за лунос, што се мачиш, што одиш, вика, нема ништо да добиеш.
isto i ova vika, po që pati vaka që se sretne me, shona, a i kam nishtu. I ka do të ka se nije na vlas, nema ti nishtu vika da dobiješ. Kako saka me taka që pojene që roboti. A be, ja nesëm të ku ispashe nego, za familija të pojqe me. O ti za mene, se isto mi veš. Ja nema što se plaša. To bidno vloše, bidno vloše. Nema se plaša. Pojqe me. Pojqe me za decata, za ženata. Сега сме преди истори. Дали некој дојаѓа, дали ми вршат? До сега нема дојдено. Што се случува во селото? Нешто има некоја активност и збор? Е, па има, може, некои тија телефонски, некои дава земиште, дава таму работа, некој нудеа на класа во овие што се поголеми фамилии, гласа за нив и добија работа.